Еуромакс Ресурсис, кој што ќе го гради рудникот за бакар и злато, ќе инвестира околу 800.000 евра за реконструкција и замена на водоводната мрежа во населените места Иловица и Штука, општина Босилово. Целата инвестиција ќе оди преку локалната самоуправа, сѐ со цел граѓаните од овие две населени места добијат поквалитетна вода за пиење од пречистителната станица. Како што информираше Драги Пелтечки од Еуромакс, најпрво ќе се изработи проект за целосна реконструкција на водоводната мрежа за сите 700 домаќинства во овие две села. И затоа Еуромакс во соработка со општина Босилово решија најпрво да финансираме изработка на детален проект за замена на целокупната водоводна мрежа во Иловица и во Штука, а веќе следниот чекор после изработката на тој проект е да започнат теренските активности, односно градежните активности за комплетна замена на таа водоводна мрежа. Паралелно, Еуромакс, кој работи на прибирање на сета документација за добивање дозвола за изградба на рудникот, планира со вода двете села да ги снабдува од браната Турија, а не од Иловчанка како досега. Иловчанка ќе се користи за нивните потреби. Паралелно со тој проект, значи, во соработка со Водостопанство на Република Македонија, работиме и на изградба на цевковод кој што ќе носи вода од акумулацијата Турија до пречистителната станица во Иловица и на тој начин граѓаните од тие две населени места, од Иловица и од Штука, ќе добијат чиста вода за пиење, во споредба, да кажеме, со таа вода за пиење што ја добиваат сега, која што е со многу низок квалитет. Еуромакс рудникот за бакар и злато планира да го гради во 2018-тата, а целата инвестиција се проценува на околу 500 милиони долари.